Ваш коментар за синоќашниот настан во кој е изгорен продажен објект на потпретседателот на ВМРО Мисајловски? Секако имав можности од медиумите да прочитам за несреќниот настан. Како човек, како одговорна партија би рекол дека најсериозно го осудуваме настанот. Секако дека повикуваме надлежните институции до крај да го истражат денешниот настан, со крајна цел да го најдат сторителот. Би сакал да кажам дека најповикан во овој случај е Наке Чулев, министерот за внатрешни работи, кој што имаме можност сите ние како граѓани да видиме зашто навистина и како го злоупотребува Министерството за внатрешни работи. Секако имавме можност да гледаме како снима видеоспот за сопствени, за партиски цели, наместо да се грижи и да се занимава со она што значи обврска како министер за внатрешни работи. Дополнително би сакал да додадам една вест, секако дека е лажна и станува збор за пракса на ВМРО-ДПМНЕ, од претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, кој што сериозно го обвинува СДСМ дека стои зад еден таков настан. Уште еднаш ќе кажам дека станува збор за лажни вести и го повикувам Мицкоски да каже секако од каде му е таквата информација, дополнително, затоа што сме сигурни во тоа што го кажуваме, го повикуваме Министерството за внатрешни работи да го истражи случајот и да ја потврди лажната вест на Христијан Мицкоски.